Малолетничките бракови сѐ уште се склучуваат во Македонија. Резултатите од истражувањата покажуваат дека оваа појава најмногу е застапена кај ромската популација, односно 8% од Ромите стапуваат во брак уште пред да наполнат 18 години. Процентот, пред сѐ кај ромската популација, е два пати поголем во однос на националниот коефициент, кој што изнесува 4%, а со оглед на тоа дека во Република Македонија живеат 2,6%, односно не повеќе од 55.000 граѓани, можам да кажам дека пред сѐ дека оваа студија укажа дека кај ромската популација е 8%, дека сѐ уште во ромската популација имаме малолетнички бракови. Искуствата покажуваат дека најчеста причина за склучување на малолетнички бракови е нискиот степен на образование на родителите, социоекономската состојба, но и почитта кон традицијата. Потребно е промена на Законот за задолжително средно образование, како и промени во Кривичниот законик, со кој минималната законска возраст за едно лице да живее во брачна заедница би била 18 наместо 16 години. Социолозите алармираат за поголема едукација на населението, бидејќи на терен се регистрираат случаи каде што родителите, за да опстанат, се приморани да ги продаваат своите малолетни девојчиња. Имаме посебна популација, да речеме, не мора да значи само ромската националност. Имаме од руралните средини кај што социјалните услови се на пониско ниво. А за жал, случува се и тоа да некои од родителите едноставно ги продаваат децата со цел да опстанат и ги злоупотребуваат. Анализите покажуваат дека образованието е клучот за надминување на традиционалните вредности. Според истражувањата, девојките од ромската етничка заедница најчесто во брак стапуваат со одвој навршени 16 години.